Основната цел при породувањето кај жените е да се добие здраво бебе, кое дотогаш било во утробата на мајката, а со самото раѓање излегува со својот биолошки потенцијал во надворешната средина. Потоа следува период на адаптација кој е многу сложен и комплексен, период кој е во грижа на неонатолог. Од најчесто поставуваните прашања во породилиштето, професор доктор Катица Пиперкова од Сантеплус ќе се задржи на негата на кожа кај новороденчиња. Бојата на кожата одговара на внатрешноста на органите и е синхрона функцијата на кожата со работата на внатрешните органи. Доказ дека е витален орган е учество на боја на кожа во првата оценка која што ја имаат новороденчињата, тоа е Апгарски род, каде што гледате виталност, дишење, срце и така натаму, меѓутоа добива поени од боја на кожа. Професор доктор Пиперкова сподели и примери како кожата праќа сигнали кога има промена во внатрешните органи. Имате слика на витално загрозена како изгледа кожата, да кажеме овдека, модра, затоа што детето нема добар дотур на кислород и има проблеми. Составот на кожата е многу комплексен, посебно кај новороденчињата, затоа што анатомските структури постојат, но созревањето во делот на површниот епидерм сукцесивно со текот на времето понатака созреваат и си ја вршат нормално својата функција. Тука има само еден слој што се вика стратум корнеум, кој има бариерна функција. Зошто? Затоа што кожата кај новородена е приемчива многу на тописки агенции, значи се оштетува брзо, затоа што не може да се брани, посебно кога се употребува голема количина. Има многу важна улога во она што нас не е најважно. Тоа е терморегулација и баланс на вода и електролити, во која што има клучна улога токму овај дел. Преголемата употреба на средствата за нега на кожата кај новороденчињата предизвикува и нејзино оштетување. Затоа и треба да се има поголема предпазливост при изборот, советува доктор Пиперкова. На оваа слика јас сакам да ви прикажам што значи и како изгледа една кожа на новороден во која што се употребуваат, широко били употребувани јод и некои други тописки агенции. Од некои причини, колку ја оштетиле, понатака. Како тоа изгледа после 10 дена, после 18 месеци, со едно комплетно губење на интегритетот на кожата, која што веќе не е онаква како што ние сакаме. Најспецифичното при заштита на новороденчето од штетни агенции се наоѓа во примарноста, односно при самото раѓање. И уште само едно тука што е специфично, тоа е тој така наречен верниска зооза, онаа сиресна маса со која што се раѓаат новородени. Тоа е последната фаза, се вели флуидна фаза, што ја формира природата и организмот, која нема само заштитна улога. Таа во себе има, тој е мобилен дел, значи таа во себе има биолошки липиди кои што даваат влажност, кои што имаат антибактерицидно дејство, кои што имаат многу други работи внатре, кои ја штитат кожата. Значи после раѓање тоа треба да се тапка, да се упие, а не да се бања и да се острани. Бебешката кожа е многу нежна и чувствителна и затоа е потребно многу да се внимава за нејзина нега. Но освен тоа, е важен и присуден витален орган за развој на бебето, кој е всушност надворешен аларм за она што се случува во внатрешноста.